Good evening, dear listeners. Thanks for tuning in. Welcome to Makedonski Koreni on 2RDJ Radio with John and Betty until 8 o'clock this evening. Good to have your company. Stay tuned and enjoy the program. Почитувани, добра ви вечер и добро утро до сите што сте со нас. Срдечен поздрав од Јони Бети Треновски. Ви посакуваме добар прием и убаво расположение со Македонски корени. Пред нас 2 часа радио средба на 88.1 FM, директно од студијава на 2RDJ радио овде во Брвут, Нов Јужен Велс. На Македонски корени вечерва ќе го слушате интервјуто со професорката по уставно право на правниот факултет Јустиниан I во Скопје и член на Венецијанската комисија доктор Тања Каракамишева Јовановска. Таа ќе зборува за сите моментални случувања на политичка сцена во Македонија. Покрај редовните прилози на Македонски корени, не изостанува и убав избор на песни и ора за убаво расположение, убави чувства кај сите вас почитувани. Останете со нас, останете со Јони Бети Треновски, се до 20 часот вечервава и уживајте. Нека не изостане и моето добро вечер и добро утро до сите вас, добри луѓе. Ви благодариме што и овој ден, оваа сабота, ова време, одлучивте да бидете заедно во друштво со нас, со Јони Бети Треновски и ја следите емисијата Македонски корени. Телефонскиот број во студиово и понатака не променет 97440881, позивен за Сиднеј 02, СМС пораки од било каде во светот на 0400-958-776. Можете и некое слово, некоја буква, некој збор да напишете на електронската пошта jontrenovski@hotmail.com или преку Facebook страната Јон Треновски. Уште една покана до сите вас од мене и секако на здравје нека ви биде напитокот кој што веќе го имате припремено, го испевте или пак допрва ќе го пиете. Напитокот, секако, што го пиете, нека ви е на здравје, почитувани. Наздравете го со Јони Бети Треновски, наздравете во друштво со Македонски корени и уживајте. Ви посакуваме убава вечер, убав ден на сите, без разлика каде и да сте. Наш прв избор и наш музички поздрав до сите вас. Вечерва е песната Киниса да ода. Нешто ново и изведба во живо од Анета Мицовска и група Молика. Уживајте. Thank you.
ni sada oda, kini sada. Корени со Јони Бети Тренарски од Сиднеј. 974408811 е телефонскиот број во студиото, а позиви за Сиднеј 02. СМС пораки од било каде во светот на 0400958776. Следите емисијава на Радио Македонски корени на 88.1 FM со вас Јони Бети се до 20 часот. 974408811 е телефонскиот број за ваш контакт со нас, почитувани. Покровител на Македонски корени и 2RDJ радио е ITN Конкретин и собственикот Илјо Стомнаровски. Голем поздрав до нив и убаво расположение со Македонски корени. На сите што сте со нас, почитувани, ви посакуваме убаво расположение. Доколку и вие имате прашања околу политичката сцена во Македонија и сакате професорката по уставно право Каракамишева да одговори, ги очекуваме и вашите СМС пораки на 0400958776 или телефонирајте на 974408811, позивен за Сиднеј 02. Останете со нас, останете со Македонски корени се до 20 часот и уживајте.
18:12 и 12 минути. Вие ја слушате Македонски корени од Сиднеса, Јони и Бети Треновски. 97-440-8-81 е телефонскиот број во студиото. Позивен за Сиднеј 02. Голем поздрав до сите вас кои во овие моменти сте заедно со Јони Бети, заедно со Македонски корени. Алалбера свирачи, песна нека се слуша, сакам да ве почестам. Кеф ми е на душа, велат дека не личи жена кога пие, ништо лошо не права, срце весело ми е. Следите емисијава на Радио Македонски корени се до 20 часот, почитувани во вечерашнава емисија на Македонски корени околу 18 часот и 45 минути или 8 часот и 45 минути по македонско време, ке го проследите интервјуто со професорката по уставно право на Правниот факултет во Скопје и член на Венецијанската комисија доктор Тања Каракамишева-Јовановска. Каракамишева е и член на Стручната комисија, Стручното тело кое делува и дава одредени анализи и совети на опозицијата и лидерот на ВМРО-ДПМН е господинот Христијан Мицковски. Со совети ја упатува партијата во права насока, прав пат со цел да работи за обстојување на Република Македонија. Бидете со нас и проследете го разговорот, почитувани. На Македонски
Корени, ќе ве очекуваме секако и со ваши прашања, доколку ги имате. Испратете пораки на 04-00-958-776 или телефонирајте директно на 974-4-08-81. Позивен за Сиднеј 02. Состојбата во Македонија е така напета и се менуваат работите од минута во минута, од секунда во секунда, и тешко е човек да ги прати сите оние работи кои што се случуваат. Не знаеме што ќе биде, знаеме само што е поминато. Поминати се нанесени многу неправди на Македонија. Една од неправдите беше и она 2008 година, кога Македонија ги исполни сите услови за членство во Европската Унија и НАТО, но сепак поради блокада на една од соседните земји, на Грција, не и беше дозволено влез во ова семејство. По тој повод имаше една песта напишена, која што ние деновиве работевме напорно со Бети да пронајдеме таа песна. Па наставот на песната е вистината за Македонија, една од многуте вистини, па вечерва ќе ви ја понудиме. Затоа слушајте ги внимателно зборовите, останете и понатака на истава фреквенција и уживајте во изборот на македонските песни, кои песни се надеваме дека и понатака ќе останат со предзнакот македонски, а не со некаква си друга додавка или придавка или заменка или именка. За сите вас и за нас овде во студиото и од студиото до сите вас, вистината за Македонија. Yeah.
Следите емисијава на Радио Македонски корени, со вас Јони Пети Треновски, се до 20 часот. Точно е 6 часот и 28 минути. Почитувани утре во 18 часот пред собранието во Македонија се подготвува народна самоотбрана. Поточно во согласно со прогласот на бојкотирам уставни промени се организира над партиски се народен протест за да ја зачуваме Република Македонија за идните поколенија, се вели во соопштението. Бојкотирам уставни промени е народна побуна против легитимизација на историското предавство преку нелегално и фангирано двотретинско мнозинство за промена на уставот на Република Македонија која делува спротивно на волјата на народот изразена на референдумот на 30 септември. Бараме безусловно запирање на процесот на уставни промени, едноставно правно поништување на октроираниот преспански договор кој беше јасно отфрлен од народот на референдумот, стрикно почитување на домашното и меѓународното јавно право и распишување вонредни парламентарни избори. Сето тоа се случува утре, ве покануваат сите што не слушате во Македонија, протест за македонските работи, 18 ноември во 18 часот пред собранието. Бојкотирам уставни промени на денот на Крсте Петков Мисирков да го дигнеме народниот глас против нелегалната промена на името и бришењето на АСНО. Секако бојкотирам ги повикува сите здруженија, асоцијации, синдикати, институции, научни и високообразовни установи, неформални движења, интернет групации, политички партии, диаспората, како и поединци, професори и други интелектуалци, уметници, спортисти, работници и други, со сиот свој кредибилитет и јавен ангажман да се обединат сега и со една единствена цел – организирање масовен отпор кон нелегални уставни промени. Убава работа, а од оно што можевме да го забележиме, исто така, а овие имаат и организирано автобуси од сите градови, помали и поголеми во Македонија, значи превозот е платен. Ке видиме дали ова ке биде продолжение на она движење кое што беше за Заедничка Македонија. Само да напоменеме дека в деновиве имаше големи протести и во Бугарија, каде што полицијата ги остави шлемовите, по неколку пати се случува не само во Бугарија, него и во другите земји и се сврте од кај народот. Верувам дека ако во Македонија, во Скопје, утре излезат 300, 400 илјади македонски граѓани кои што си ја сакаат својата земја, тогаш во тој момент полицијата сигурно ќе се сврти од кај народот и дори тогаш владата на Заев ќе мора да го слуша гласот на народот. Ако излезат само 10, 15 или 5 илјади, тогаш ќе биде уште еднаш само и ова организирање за подсмев и во корис и во прилог на Зоран Заев, наметнатиот ни премиер, кој што ево успешно го спроведува сето она што е запишано како некоја драма, сценариото, лист по лист, точка по точка се спроведува, значи на вистина ова е невиден план кој што е изработено и напишано до милиметар, прецизно изработено и во одреден момент се знае што се треба да се направи. Сочекуваме дека ќе
има голем број на македонци, ке има реков 300-400 илјади, тие биде еден од најголемите митинзи кои што се спремале, значи се оди кон непослушност граѓанска, да се парализира државата во одреден период, а која државата се парализира, не може да работат, да работи ни една установа, нема пари, во тој случај ќе мора, значи ќе биде приморани оваа влада да се откаже од сета оваа намера која што има. Народната поговорка вели што носи денот, годината не носи. Меѓутоа следната песна вели друго, златни години. Часот и 49 минути, вие сте со македонски корени, а вие знаете дека ова време во саботи секогаш со вас другаруваат и они Бети Треновски. Да ве напоменем уште еднаш, телефонскиот број во студиото е
974-408-81, pozivem za Sidney 02, a SMS poraki od bilo kade vo svetot na 0400-958-776. Како што и ви најавихме, почитувани слушатели, денес наш, но и ваш гостин, ке ни биде доктор Тања Каракамишева-Јовановска, редовен професор на Катедрата по уставно право и политички систем на Правниот факултет, Јустинијан I и член на Венецијанската комисија, но и на многу други комисии. Господја Каракамишева, добро ви утро и ви благодариме што еве не удостоивте повторно по пауза од 6 недели да ни бидете драг гостин на Македонски корени. Благодарам и вам на поканата. Добро утро од Скопје, од студеното Скопје, би кажала и загаденото Скопје. Навистина ми е чест да бидам ваш гостин. Така, да кажеме дека вие пред да одиме во програмата кажавте дека денеска времето ни е малку и повеќе ограничено од минатиот пак, но сепак ќе пробаме што повеќе информации во така да ги собереме во еден пакет, за да можеме така и порано, како можеме да го завршиме денешниот разговор. Од 6 октомври, кога ни бевте вие гостин во Македонски корени, па се до денес се случија многу неочекувани работи, а дел од нив, Боже ми, да кажеме им очекувани, или како што би рекла постарата генерација, едно скопско и се е можно во Македонија. А јас тука пак додали следново. Еден телефонски повик од Калето е доволно да се случи некој феномен. Пред некој ден се случи еден невиден феномен. Пратеникот Никола Груевски без одземен мандат се повикуваше на одслужување на затворска казна. Имајте во предвид дека секој пратеник е представник на граѓаните со полн капацитет се до оној момент додека по сила на уставот не му заврши мандатот, а знајте дека правата и обврските пратениците ги црпат од уставот. Дали ке сакате да ни објасните што предвидуваат, ми се чина тоа беа членовите 62, 63, 64, 65 од уставот на Македонија? Така. Значи, јасно е како бил ден дека работите во Македонија имаат многу повеќе политичка содржина и димензија отколку правна. Јас и минатиот пат кога зборував на вашето ценато радио, реков дека во Македонија владењето на правото веќе станува мисловна именка и дека многу од состојбите излегуваат надвор од уставната рамка, надвор од законите, надвор од подзаконските акти. Само да се подсетиме на катастрофалниот неуставен, незаконски и недаловнички избор на Талат Џафери за председател на Собрание, потоа да се подсетиме на неуставното доделување на мандат на председателот Иванов до второпласираната политичка партија, односно господинот Зоран Заев, па понатака сите оние процеси кои што се случуваа во врска со настанете од 27-ми, значи Македонија се покажува веќе и де факто и де јуре дека е држава во која што не само што нема правна сигурност, не само што не владее правото, туку јас дури би рекла дека одиме во насока на една правна анархија, каде што политичарите или посебно оние од власта димензионираат правна форма така како што нив им одговара и така како што им е во нивен интерес. Во оваа насока и последното случување со господинот Груевски и покрај тоа што секој пратеник ужива имунитет и ужива мандат, се додека истиот не му биде одземен, гледаме како правните власти и судските власти се однесуваат кон пратениците. Имам чувство дека за нив ниту мандат, ниту имунитет е некаква битна категорија или битен институт. Имам чувство дека тие не ги познаваат овие институти и имам чувство дека постојано кога се работи за нивен интерес или ги замижуваат правните факти или едноставно ги заобиколуваат. Во таа насока го гледам и насилното, би рекла, инсистирање господинот Груевски да се јави во затвор и покрај тоа што неговиот имунитет и мандат не беа одземени. Но ова не е прв пат, ако се сеќавате, и они 8 пратеници, односно 6 пратеника кои беа притворени без одземен имунитет, потоа нели беа пуштени во куќен притвор, иста беше интенцијата, иста беше намерата да се заплашат пратениците.
да им се создаде, да им се влее страв, дека доколку не одат така како што им велат властодржците, доколку не танцуваат по нивните ноти, дека може да завршат по затвор. И наместо владење на правото, гледаме една владење на политичка сила, дури политичка репресија, која нема абсолютно никаква врска ниту со демократија, ниту со правна држава. Од тука сметам дека цело ова политичко сценарио кое што ни е надвиснато веќе повеќе од 3 години во Република Македонија, полека, но сигурно добива определен расплет и гледаме во која насока тераат. Значи, и покрај тоа што во собранието сите пратеници немаат мандат, уште помалку имаат дадено властување од наша страна да менуваат име, да менуваат национален идентитет, да менуваат национална историја, да менуваат се она што представува Македонија, гледаме дека тоа го тераат без никаков проблем, заради тоа што имаат дадено директива тоа да го направат. Директивата е јасна и јасно се знае од каде е. Се со цел буквално да се обезличиме, да се обезимениме и така да може со Македонија да се прави што се сака. Најнапред, така обезличени да не стават во една алијанса која е пред распад, а тоа е НАТО алијансата, за која што гледаме дека црно и се пишува, со оглед на фактот дека веќе најклучните играчи во Европската унија изразија интерес да се одвојат од НАТО алијансата и да формираат европска војска. Ние со главата во ЦИТ менуваме име и се што е македонско, за да влеземе во таа полураспадната асоциација или организација. Но, пак ја кажам, се додека на македонецот не му зоврие, дека на македонецот не му светне дека работите мора сам да се ги врши и да се спротистави на ова грубо кршење на човековите права, работите ќе одат вака како што некој друг намерил. Јас мислам дека црно ни се пишува во делот на исполнувањето на европските критериуми со ваков третман и ваков однос кон луѓето, кон граѓаните, кон пратениците, кон политичарите од страна на една светска сила, затоа што гледаме дека никакви европски критериуми не се запазени во Македонија, ниту во делот на парламентарното право, ниту во делот на почитувањето на човековите слободи и права, уште помалку во судските постапки, гледаме едни монтирани политички процеси, каде што судијата, една судија, каде што целото јавно обвинителство постапува надвор од она што представуваат нивни надлежности, нивни права, но и надвор од она што представува европска практика, европско законодавство. И од тука мислам дека работите се веќе до тој степен дојдени до, би рекла, до зоврување, да мораме да најдеме сила и покрај тоа што мили не спречуваат со разноразни обиди за страв, за малтретирање, за притисоци, така натаму, не спречуваат да ги кажеме работите јавно и јасно и гласно. Мислам дека македонецот единствено може да се спаси својата татковина и во таа насока мислам дека и ќе се движат понатаму процесите. Господинот Груевски побара политичка азил во Унгарија. Како ќе ја прокоментирате неговата одлука на ваквиот чекор? Што велат европските закони, но и меѓународните конвенции во врска со екстрадирање на лица кои побарале политичка азил? И како сето ова ќе се одрази на домашната, но и на меѓународната политичка сцена? Па вака, јас во неколку наврати веќе објаснив дека правото на азил е меѓународен институт, содржан во меѓународното право, конкретно во Женевската конвенција за бегалци, донесена далечната 1951 година, во време кога светот беше поделен на два блока и во време кога навистина беа заради разноразни политички прогони, заради политички неистомислености, многу луѓе беа прогонувани во нивните држави, посебно во овој социјалистички блок. Мислам дека во Македонија во моментов ја имаме отприлика истата приказна. Ако не мислиш како властите, ако не делуваш како властите и ако ја немаш нивната ментална матрица на полтронство, на виткање на кичма или кршење на кичма, секогаш ќе бидеш етикетиран како политички непријател број 1. Впрочем, ако се сеќавате, Зоран Заев тоа го изразуваше во неколку свои интервјуа, дека медиумите, дека оние кои што политички не мислат како него се најголеми политички непријатели на социјалдемократите. Значи, тоа е таа ментална матрица и ние ништо не можеме да очекуваме од нив поинаку. Правото на азил
се однесува на држава која што дава азил, значи тоа не е субјективно право на ниту еден поединец, на физичко лице. Физичкото лице може само да побара со образложение, значи азил, зошто бара азил, да ги наведе сите причини, но и сите оние работи кои што смета дека му одат на негова штета, односно сите оние работи кои го вршат прогонот или ја вршат тортурата или го вршат она недостоинствено однесување кон човекот. При тоа, врз основа на целото тоа образложение, државата, тоа која што е побаран азил, постапува согласно нивните закони и државата е таа која што одлучува дали на еден човек ќе му се даде азил или не. Од тука, навистина е несоответно, навистина е несериозно некои толкувања од страна на наши експерти, но и некои наши политички функционери, кои велат дека правото на азил не може да го сокрие предавство, не може да го сокрие, се извинувам, крадењето на Никола Груевски, не знам, несоответното однесување негово и така натаму, кога се знаеше во целиот овој период каква политичка тортура се вршеше врз не само врз Никола Груевски, туку и врз сите оние поранешни високи функционери на ВМРО-ДПМН. Таргетирана е само една група, потесна група на функционери кои беа блиски до Никола и заедно со него, и се мета на политички прогон. Ние гледавме дека во целата судска постапка ниту се почитуваа елементарните човекови права, па ќе кажам правото на одбрана е елементарно право, правото на фир судење е исто така. Ние ги знаеме сите тие институти, се заштитени со Европската конвенција за човекови права, но и со бројни други меѓународни документи. Знаеме точно каква е праксата на судот во Страсбург, кога не се почитуваа членот 6 од Европската конвенција, право на фир судење. Знаеме што е фир судење. Не може вие во еден ден да имате 12 часов на судење, другиот ден да веднаш да бидат закажани експресно уште 2-3 судења паралелно. Правото на одбрана нема време. Одбранителите на обвинетите немаат време да се подготват за предметите, немаат време да се подготват да ги нели, утврдат доказите и сите оние објективни факти кои одат во прилог на одбраната. Самите обвинети немаат време да се подготват за дури во одредени ситуации ги немаат ни доказите кои што им се ставаат на товар. Сето тоа покажува едно грубо кршење на правото на фир судење и судска и правото на еднаквост на оружјата, но и презумпцијата на невиност. Ако се сеќавате на почетокот кога имаше бомбастични најави од страна на специјалното јавно обвинителство, секогаш беа наместо со иницијали беа ставени со полно име и презиме и веднаш беа ставени или етикетирани како виновни без при тоа да има елементарна процедура нели во која ќе се докажува нивната вина. На самиот почеток се правеа големи помпи, се сеќавате оние пресконференции на познатите јавни обвинителки на што личеа, повеќе на циркус отколку на сериозна јавно обвинителска пресконференција. Така да сето тоа упатува, укажува на фактот дека во Македонија далеко сме од фер судење, далеко сме од почитување на правото на одбраната, на контрадикторна постапка и на началото на достоинство и интегритет на обвинетиот. Се заборава, посебно специјалното јавно обвинителство заборава дека е не само орган кој што ги штити јавните интереси на државата, туку едновремено треба да ги штити и да ги промовира човековите права на обвинетиот. Јавниот обвинител не смее да зазема страна во постапката. Без разлика што е на страната на државата, не сме да биде на сметка на правата на обвинетите да го потенцира јавниот интерес, бидејќи со тоа ја крши својата позиција и основните начела врз кои што е организирано јавното обвинителство во секаде во светот, не само во Република Македонија. И сега, имајќи ги предвид сите овие факти, целото ова нефер судење, нормално е дека секој политички функционер ќе бара чаре како да излезе од оваа дупка и како да ја види светлината на денот во смисла на тоа да се обелодени што се случува во Македонија. Бидејќи, верувајте дека надвор од Македонија многу малку, не само јавноста, туку и политичарите се запознаени што се случува на судско-обвинителската сцена, би рекла.
rekla. Речи се нема никакви информации за овој политички прогон, освен чат пат некој сообщение од страна на опозицијата, која не допира ниту до границите на Србија, камо ли подалеку. Така што во такви услови, кога имаме медиумска блокада, кога нема никаква информација за тоа што се случува во Македонија, како елементарно кршење на човекови елементарни права се случува, ние буквално, јас не гледам друг начин, освен овој кој што го потреби господинот Груевски со правото на азил, да ја каже вистината во Македонија и да допре до некој надлежен државен орган таму во Унгарија, но и до меѓународните установи и организации и институции, бидејќи знаеме дека Унгарија е земја членка на Европска унија и тоа пријателна земја членка на Европска унија, која може сите овие работи да ги афирмира, да добијат поголема визибилност и основа на тоа да едноставно се преземат одредени чекори во насока на мониторирање на судско-обвинителската процедура во Република Македонија, бидејќи знаете дека првото поглавје со кое што започнуваат преговорите и сега скринингот е токму на поглавието правда, внатрешни работи, сигурност, односно заштита на човекови права. И навистина Македонија ќе има сериозни проблеми да ја докаже својата реформаторска политика во делот на судството и јавното обвинителство, бидејќи гледаме дека НИР од реформи нема во оваа сфера и дека навистина се кршат елементарните човекови права во Република Македонија. Впрочем, еве да не одиме кај политичарите, да се осврнеме на нашите човекови права, правото на самоопределување и правото на самоотбрана, на правото на самоопределување, се елементарни, основни човекови права наши. Гледаме власта како се дрзнува не само да ги крши, туку и да ги гази и да ги става 3 метра под земја, а се со цел да едноставно ги удоволи интересите на некој друг, на соседот, но и на некоја друга светска сила која што сака да не избрише од картата на народи, да не избрише од картата на европски држави. Ако е ова правна држава и ако е ова држава во која што владее правото, каде што народот не се прашува, а народот е суверенот во Република Македонија, така пишува и во Уставот, но и така е по согласно суверенистичката теорија, тогаш не знам што понатака да зборуваме за останатите нели сегменти од аспектите на правната држава. Господја Каракамишева, во петок од ноќта на 19 октомври 80 пратеници, меѓу кои и оние 8 од ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, сега веќе поранешни бедите ги случија веднаш од партијата, го притиснаа зеленото копче да се отвори постапката за уставни измени, односно промена на уставот со цел промена на нашето историско име. Во јавноста имаше разногласие околу ова, дали со овие 8 пратеници, дали оваа бројка се исполнет условот да биде ова одлука закон, односно уставна. Какво е вашето мислење? Вака, значи, тоа би рекла е формален аспект на самата процедура. Јас би одела прво објаснување на суштинската страна, која за мене е многу поважна. Прво и основно, овие пратеници, но и било кои политичари во Република Македонија, немаат ниту право, ниту им е дадена уставна можност да менуваат вековно име на државата. Да не заборавиме дека името на државата не е само уставно прашање. Името на државата постоело и ќе постои и многу пред овој устав. Така? Значи, името на оваа држава е утврдено уште во документите на АСНОМ. Документите, сите оние историски документи кои што се врзани со формирањето на првата македонска држава во рамките на Федеративна народна република Југославија, но и Социалистичка Федеративна република Југославија. И потоа, нормално, демократизирањето и нашата независност, суверенност и носење на уставот од 91 година. Но и многу предходно, ние знаеме историја, Македонија како може никако држава, но како територија која што фаќала многу пошироки простори од ова што е денешната територија, постоела како име. Така што ниту еден политичар во Република Македонија, актуелен, поранешен, иден, не може, нема право да го смени, да ја смени таа реалност на постоење на Македонија и на македонци, како сега како држава, но и како освестен и суверен народ. Ова што се прави во Македонија е абсолютно надвор од сите можни демократски процедури, но и од сите можни демократски логики, имајќи предвид дека
Референдумот од 91 година, кој што беше успешен, на кој што над 90% се изјаснија за суверена и независна Република Македонија, граѓаните се изјаснија, практично за мене е највалидната одлука која што никој ја до сега ја нема сменето. Затоа што референдумска одлука може да се смени само со нова референдумска одлука. Бидејќи немаме таква, бидејќи знаеме дека на 30 септември референдумот беше неуспешен во насока или на прифаќање на договорот од Престо, тоа значи дека референдумската одлука од 91 година за мене е неприкосновена. И не само за мене, правно е тоа така, затоа што се знае дека референдумот е највисокиот израз на суверената волја на граѓаните. Да не заборавиме дека референдумот е непосредниот облик на остварување на демократската волја на граѓаните. Она што се случува на референдум мора да биде светост. И таа одлука која што е донесена на референдум не може да биде сменета од страна на пратеници кои што се наши посредници и кои што треба да добијат од нас мандат, овластување, полномошно за тоа дали смеат да одат спротивно на таа одлука или не смеат да одат спротивно на таа одлука. Значи, ако ги имаме предвид овие не само правни, туку и високо суверени елементи, тогаш по мене цела оваа процедура е надвор од демократската практика на исполнување на суверената волја на граѓаните. Значи, тотално надвор од сите оние предвидени демократски принципи. Дури можам да кажам слободно дека со оваа процедура, оваа власт сама себе се декларира за недемократска власт, за тиранска власт, за диктаторска власт, затоа што оди спротивно на волјата на својот народ, на суверенот, и го гази она што представува волја на суверениот народ. Значи, за мене суштинскиот елемент е многу поважен, содржинскиот елемент е многу поважен. Пак ќе кажам, промената на уставот како процедура е формален чин, но самото име е вековно име и тоа не зависи од овој устав, од оној устав, од било кој устав. Името е над уставот и името не може да биде предмет на промена. Тоа е суштествено. Прашајте, мислам, можеме да ги прашаме сите врвни политолози, правници и сите ќе ви кажат дека име на една држава прво не може спор за име, спор за државни имиња не може да постои во меѓународното право. Вие рековте сите ќе ви кажат. Многу добро во неколку наврати тоа кој има објаснато професорот Игор Јанев. Значи, не може да постои спорови за државно име. Такво нешто е абсурдно. Такво нешто е недозволиво, но гледаме дека беше толерирано заради непознавање можеби на претходните власти, непознавање на меѓународното право, беше вметнато како вештачки вметнато како спор, кој што се туркаше низ лавиринтите на Обединетите нации и се создаде еден тотален смут надвор од буквално преседан во историја, во светската историја на практикување на меѓународното право, да се спорува за решавање на спор меѓу државни држави, меѓу две држави. Така што за мене тоа е важно. Помалку важно е сега ова какафонија што се случува во собранието, бидејќи видовме дека по неуспешниот референдум, односно недавањето на согласност од страна на македонските граѓани да се направи промена на уставот преку имплементирање на договорот од Преспа, јасна беше одлуката на граѓаните. Повеќе од 1.200.000 луѓе не излегаа на референдум и со тоа упатија јасна порака дека не сакаат да биде извршена било каква промена, не само во уставот, туку и во целокупниот национален систем. Ние гледаме сега како со мускули се буткаат работите, понатака со уцени, со повикување на доживотни затвори, на бидејќи тероризмот е сериозно казниво дело и тој тероризам намерно беше вметнат во како предмет на уцени со цел пратениците да бидат исплашени од тоа дека ги чека доживотен затвор малтене затоа што е над или 10 години. Фактички се виде дека самиот тероризам и кривичното дело кое што им се стави на товар е практично само една маша со помош на која што треба да се изврши притисок врз оние пратеници кои горто стоеа во одбрана на уставот и во одбрана на името. И гледаме дека успеа
Многу интересни случувања слушавме потоа, дека оние кои што плачале потоа, плачале како мали деца. Значи, се гледа дека, дека се уценете, дека им се заканува некој друг за да го направат ова, а тоа е практично гласање под уцена и тоа е кривично дело. Тој што ги тера да гласаат под уцена и тоа е кривично дело. Само Билкин ќе се најде период или време кога сето тоа ќе исплива на површина, кога овие пратеници ќе се одважат да ја кажат истината пред граѓаните, што све им се вршало како притисок, кој се им правил притисок. Сега е премногу рано да се отвараат тие болни теми за нив очигледно. И не сакам да одам во отбрана на нивна, само знам дека сериозни процеси во насока на оценување, заплашување, притискање се случувало врз нив. Зошто токму тие се одбрани? Е, тоа е многу вака интересно прашање, бидејќи таргетирани се луѓе кои очигледно се многу полабави и психолошки, во смисла се веројатно се поплашлива природа и точно тие се таргетирани. Исто така и самото специјално јавно обвинителство е формирано со цел да се прави притисок врз претениците. Тоа да знае, сите политичари кои што се предмет на истрага и предмет на обвинителни акти се практично високите функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Да, ние не слушнавме, освен за Бујар Османи као поведена некаква истрага, не слушнавме за ниту еден друг политичар за кој што се води предмет. И тоа не е случајно. Да се разбираме, ВМРО-ДПМНЕ не беше само на власт 10 години. Да. Заедно имаше и коалиционен партнер. Како е можно функционири само на ВМРО да бидат осудени, да бидат обвинети за толку тешки дела? При што постои, сега ајде да отвориме прашањето, дали постоја дела? Дали делото на Никола Груевски, за кој што беше осуден за 2 години затвор, е дело? Дали Груевски си го взема мерцедесот за него дома? Сигурно се дома и направи штета на државниот бюджет од 600.000 евра. Не, со тој мерцедес се возат сите. И сегашни функционери, но и странски дипломати кога доаѓаат и странски политичари кога доаѓаат во Македонија. Така што тоа е непостоечко дело. За непостоечко дело тој доби 2 години затвор. Да не зборувам за така наречените шамари во општина Центар. Непостоечки шамари, само затоа што се најдени никакви пораки каде што нели може би на шега се кажало нешто, се ставаат на товар на Никола Груевски, но и на сите други, да не зборуваме за Милеана Кески, за Кирил Божиновски, така на, за Гордана Јанковска. Вие... Така што многу работи. Јас имам само што ова да го кажам и ќе ви оставам да ви поставите прашање. Покренувам иницијатива за упатување, официјално барање на опозицијата до сите релевантни меѓународни организации. Председател Комитетот за човекови права на Советот на Европа, до Европската Унија, конкретно до Агенцијата за фундаментални права и до УПСЕ. Значи, едно издржано официјално барање, каде што Македонија, опозицијата во Македонија ќе бара да се направат тимови, експертски тимови, кои ќе дојдат во Македонија и ќе мониторираат ситуацијата во судската постапка, но и јавно обвинителската постапка против сите овие политички функционери, се со цел да се види дали се почитува правото, дали се почитувани принципите на содржани во европските кодекси или не се почитуваат. И тој мониторинг, мислам дека многу работи ќе расветли и покрај тоа што нас не е јасно, но мене ми е потребна една поголема интернационализација на проблемот, да се види дека Македонија е заробена држава од политичари, од мокници, од криминални структури, од мафијаши кои сакаат буквално да ја продадат, без при тоа да водат сметка за елементарниот наш интерес, а тоа е да си бидеме македонци и да си имаме собствена татковина. Ова сега што го напоменувате со барање на едно меѓународно интернационално тело, ние од програмите има можеби 10 години каде што или повеќе каде што баравме едно, затоа што тргнавме од еден пример овде во Нов Јужен Велс. Во полицијата пред многу години тука во Нов Јужен Велс имаше голема корупција. Никој не можеше да следи таа корупција се додека не донесе човек од Велика Британија, од Англија, на чело на полицијата и за 6 месеци, верувам,
верувале или не, го откорна целиот криминал, целата корупција во тоа Министерство за внатрешни работи. Па не знам дали се сеќавате, господинот Никола Груевски, кога се отвори нели прашањето со наводните криминали и така натаму, кој by the way нели никој не ги докажа. Опозицијата цело време тврдеше дека 6 милиарди евра се земени од Груевски и од неговата политичка гарнитура, но нема ни 6 милиони, а не 6 милиарди. Затоа што еве доволно има време да поднесат сериозни обвинувања, доколку навистина постоеше таков криминал од 6 милиарди евра, да покренат процедура за враќање на тие пари и воопшто за процесуирање на предметите. Каде се тие предмети? Ние гледаме смешни предмети кои не постојат, значи воопшто нема правна издржаност на тие предмети. И се занимаваме со глупости, со шамари, со мерцедеси и така натаму, кои, па видете, само за лубриканти оваа влада потроши 1,5 милион евра. Само за лубриканти. Значи, овде барем имаме мерцедес, кој што го возат сите, го употребуваат сите. Ја некам да навлегувам во цената, може би можело и по-ефтино, може би и не можело по-ефтино, но прашањето е што никој не си ги ставил тие пари во чеп. Значи, има мерцедес, купен по таква цена која што е утврдена. И се не ми е јасно каде е тука загубата. Да не заборавиме, кај многу други предмети, кај политичари, имаше конкретна штета докажана за буџетот. Па има добиено ослободителни присуд. Се сеќавам. Тука се знае целта што беше јон. Се знае целта. Да. Целта е да се удри по ВМРО, да се разнебити ВМРО, бидејќи тоа е сврзнато ткиво на македонецот. И едноставно преку разнебитување на ВМРО да се разнебити држава. Се сеќавам господинот Груевски кога излегува она снимка од неговиот кабинет во разговорот со господинот Зоран Заев на една пресконференција, кажа дека ќе се отворат судски процес и јавноста ќе дознае преку мониторинг на меѓународни. Не, така, тоа ми беше да. Главната поента. Тој тогаш побара, меѓутоа некако затаија во тоа. Ете така, значи и тогаш ако се сеќавате, Груевски вети дека ќе има отворени судски денови условно, нели, во судот и дека ќе повика меѓународна истрага. Да, но зошто тоа не се направи? Кој тоа му го забрани? Не знам, но наше и понатака да се бориме за наше добро е. И он затоа што знаете како властите се менуваат, но ако ова не се пресече како начин на делување на судиите, Овој полтронски однос на судството мора да запре еднаш за секогаш. Ние нема да обезбедиме никаква заштита наша правна како граѓани, ако имаме вакви полтронизирани судии, ако имаме вакви недоквакани јавни обвинители. Ма ги гледате на што личат јавни обвинители во специалното јавно обвинителство. Значи, зарем е тој професионален однос? Зарем е таков професионален? Еве, вие сте во Австралија, знаете, ги гледате нели јавните обвинители, прво не можете да ги видите по телевизија затоа што е факт дека јавното обвинителство не сме премногу да шета по медиуми и да објаснува и така натаму затоа што има друга цел, но дали сте виделе ваков циркузантски однос на обвинители во медиуми? Да се закануваат, да се однесуваат недолично, арогантно, полни со самодоварба, која што се гледа дека е маска обична, за која што се кријат неспособността и незнаењето, правното незнаење. Господја Каракамишева, во собранијето влегува веќе нацрт уставните амандмани, поднесени од страна на владата, на Заев и го помина тој прв филтер. Како ќе го објаснувате сега, или како го објаснувате вие исфрлувањето на манифестот од АСНОМ во преамбулата, а вставање на Рохитскиот рамковен договор, но и други барања на албанските политички партии? И дали во манифестот има навистина иридентизам, како што милува премиерот Заев, да кажа? Не, тоа нема врска. Јон, значи, откако се започна целава формална процедура во собранието, јас во неколку наврати кажав дека има, значи, една тотално фалична правна процедура која што е врзана со уставни измени. Прво, ако се сеќавате, самата одлука за започнување, за пристапување кон измена на уставот беше донесена со 80 пратеници и тогаш се дигна една голема галама, затоа што јас рекав дека откако постои Независна Македонија, секогаш двотретинското мнозинство е 81 пратеник,
Pa imaš evo javnost, da se smeja, se zafrkava, Dimek, nismo znali, koliko je 2/3 od 120, no, znate kako, koga čovjekot nema argumenti, si koga se nasučiva kon na nekakvo ismejuvanje na onije ko što zna. Во Македонија, значи, двотретинско мнозинство е 81 пратен. Тоа од секогаш било и ќе биде, но само очигледно нашава оваа власт која што е сега инсталирана, ја би рекла клептократи, делуваат така како што им налага одредена состојба или им налага некој друг центар од надвор. Значи, самата процедура е многу спорна, бидејќи секогаш овластен предлагач на уставни измени е Министерството за правда. И не случајно, значи, самото носење на уставот, уставните промени и така натаму, Министерството за правда е овластениот предлагач кој што ги предлага уставните измени. Тоа гледате дека не се случи во конкретниот случај, се повлече Министерството за правда, ја претпоставувам и зошто, бидејќи сепак професор Пустав направил министерката и многу добро ги познава работите во делот на уставните измени и не сака да си го валка името, претпоставувам, и му ја префрли целата тупка на Министерот за надгорешни работи. Значи, тоа е првата аномалија која што апсолутно не може да биде од било кој основ оправдана, но тераат, нели? Се донесе таа одлука за пристапување кон промена на уставот и се видоа нацрт уставните амандмани. Страмота е, страшно е да се бришат одлуки на АСН. Господи Кракамишева... Значи, имаме 9 клучни одлуки кои што се избришани. 9. Нивно, не само бришење, нивно заменување со некаков проглас. А ние добро знаеме дека проглас е секогаш соопштение. Се соопштува дека на тој ден во рамките на АСНОМ се случило тоа и тоа. Прогласот нема конститутивен карактер. Одлуките се тие кои што имаат уставноправен карактер. И не случајно се бришат одлуките на АСНОМ, се става прогласот. Меѓу другото, пазете, само прогласот на првото заседание на АСН. Каде е второто, каде е третото? Значи, преседан. Да не зборувам номотехнички. Се брише целиот концепт на Република Македонија само со едно додавање на Република Северна Македонија. Номотехнички, тоа е срамота, како да ви кажам. Не е ни преседан. Мизерија е, но... Затоа што вие ќе го смените законот, па во законот пишувате, нели, се брише тоа, се додава тоа, значи мора прецизно да се каже што се брише, што се додава. Не можете вие со еден уставен амандман да покриете цел устав. Па Македонија, Република Македонија е спомната повеќе од 190 пати во устав. И вие сега сакате тоа со еден потез да го смените? Не, не е. Да не зборувам за Охридскиот рамковен договор. Каква врска има Охридски рамковен договор со договорот Преспа? Нели имплементираме договорот Преспа, така? Да. Или тоа е целта? Тоа е цело време Заев не биле дека ова е имплементација на договорот Преспа. Каква врска има Охридски рамковен договор со договорот Преспа? Еве, нека ми кажа. Господи, кака ми шиват? Сигурно дека ќе одам во собрание и ќе го прашам кога ќе дојде моментот за јавна дискусија, иако таа јавна дискусија не очекувам ништо, тоа ќе биде само една проформа кај што експертите ќе имаат право да се кажат, но сепак да ми биде чиста совест на мене, ќе одам и ќе прашам. Така и треба. Охридскиот рамковен договор е имплементиран во уставот од А до Ш. Значи, тоа е дел од уставот, нема потреба. Второ, каква врска има развојот на македонската држава и кенезата на Македонија со Охридскиот рамковен договор? Па тоа е капитулански договор. Тоа е капитулански договор, кој беше намерно ставен, намерно вметнат во нашиот систем со цел да не понижи како македонци. Ние знаеме многу добро дека не беше ниту борба за човекови права, туку нешто многу посилно. Увертирано ова што ни се случува денес. Заедно со законот за територијалната подел. Така што срам, национален срам донесе овој Зоран Заев. Господја Каракамишева, на вистина и денеска некако врековме пократко, ама ето пробуваме, но сепак тука нека да уште малко. Едно кратко прашање, само најверојатно ќе има и многу краток одговор без многу објаснување. Дали постои законска и уставна можност председателот Иванов да му го одземе мандатот на господинот Заев? Значи, јас кажав, прво,
не требаше да му го даде воопшто мандатот, бидејќи постои уставна празнина, постои уставна празнина каде што за разлика од другите устави во еве нашето соседство, каде што има јасно објаснето во нивните устави во Хрватска, во Србија, во Бугарија, во Словенија, што се случува ако првиот пат мандатарот не успее да состави влада, што понатака, кај нас тоа не е уставно дефинирано. Што не е уставно дефинирано, ние немаме уставна можност за делување понатаму. Ја тогаш кажав дека нема втор мандат. Нашиот устав не предвидува такво нешто. Не знам дали се сеќавате на тие мои изјави. Да. Дека уставот не предвидува втор мандат. Точно е дека Уставниот суд донесе една одлука која што требаше да представува покривање на и на Киро Глигоров за доделување на мандатот на тогаш Бранко Црвенковски. Се сеќавате кога 91-ва година или Љупчо Ѓоргиевски го доби мандатот, па на тие избори, па потоа не успеа да состави влада, па нели му се додели веднаш по она експертска влада. Да. На Бранко Црвенковски му го додели мандатот Киро Глигоров со цел да се спаси Киро Глигоров од неуставност и од кршење на уставот. Уставниот суд му излезе како што велам ја му посла јорган за да не падне на земја, туку да има нели благо симнување, благо ретерирање. И Уставниот суд рече дека се толкува, дека тоа е остварио прската на председателот да се додели мандатот на второпласираната политичка партија. Но тоа е одлука на Уставен суд. Тоа не е устав. Значи, Уставниот суд не може да толкува устав. Единствено што може да толкува устав е собранието. Уставниот суд тогаш ја пречекори својот мандат, ги пречекори своите надлежности и отиде во водата на, би рекла, толкување кое што нема уставно дадено. Но, значи, не само што прво председателот немаше уставно право да му го даде мандатот на зајам, меѓутоа претпоставувам дека му беше извршен притисок тоа да го направи. Второ, со тие гаранции кои што му ги побара, што се случува со гаранциите? Прво, не постои елемент или институт како давање гаранции. Ни тоа не е уставна категорија, давањето гаранции. Бидејќи, каде понатака ќе одговара премиерот доколку ќе прекрши гаранциите, како што е сега случајот? Пред кого ќе одговара? Гаранции давате кога има одговорност. Ние не можеме сега да утврдиме одговорност, освен никаква кривична одговорност која ќе дојде време. Што председателот веќе почнува да екстензивно нели да делува во рамките на системот, јас предложив уште пред некое време председателот и понатака да продолжи со екстензивното толкување на уставот и да му го повлече потписот од одлуката од решението за доделување мандат. Значи тоа право председателот го има. Се сеќавате кога даде решение за аболиција на 33 политичари. Секаде во меѓународното право да еднаш дадена аболиција е за секогаш дадена аболиција. Не можете вие да ја повлечат. Тоа е така. Кога е дадена аболиција, не може да биде повлечена. Ние бидовме преседан, председателот беше притиснат, не знам од кого, предпоставувам ќе објаснува во некои свои мемуари. Да. Ги повлече подписите од решенијата и ги повлече решенијата за аболиција. Што е надвор од логиката правна. Нема такво нешто. Значи, што му он еднаш тоа го направи? Зошто да не се, и сега да не се обиде да го повлече подписот од решението за доделување мандат? Затоа што председателот е многу важна карика во изборот на влада. Неслучајно му е дадена, му е определена уставната надлежност да доделува мандат. Значи, прва надлежност во уставот на председателот е тоа, да го определи мандатарот за состав на влада. А ако нема определен мандатар, тоа значи дека немаме ни премиер. Значи, тој, ако сега сака, може да го тргне подписот од решението и практично немаме определен мандатар. Без разлика што изборот на влада го прави собранието. Но кога немаш определен мандатар, немаш што да избереш во собранието. Разбирате? Да. Кога немаш мандатар, немаш ни премиер. Кога немаш премиер, нема кој да ја состави владата. Кога нема кој да ја состави владата, немаш влада. Нови избори. Тоа е логиката на нашиот систем. Но гледам, јас таа идеја е дадов уште пред неколку месеци, гледам никој не ја пофаќа.
Не им одговара. Така ќе кажам, се туркаат, да, се туркаат некои процеси побрзо да се завршат работите. Гледаме дека дури се фали Заев дека имал и повеќе од 80 пратеника. Сигурно има разговори за тоа. Ќе ја избуткаат, ќе ја буткаат, ќе ја завршат, но јас кажувам, уставот не е Библија. Ако оваа власт оди на мускули, и ако оваа власт е решена по било која цена да направи промена на устав, тоа не е вечно. Да. Не разбирате, ќе дојде да, некоја нова власт, која што некој работи, ќе ги смени, ќе ги врати, ќе ги... Едноставно ќе ги стави на одговорност. Не може вака да се однесуваат политичарите. Господја Каракамишева, времето пак не сгазна, пократко-пократко, ама испадна долго. Има пуште... Навистина, да, навистина сте многу пријатни во објаснувањето, користите многу народен речник, речник прифатлив за сите. Имаме уште многу работи кои што би сакале, меѓутоа ќе морате да ни ветите дека во блиска иднина повторно ќе мора да се слушнеме, затоа што навистина има уште многу работи кои што треба да се говорат словото на законот. Да, да, благодарам. Јас и когаш велам, ќе бидам пократка, но работите не може да се објаснат пократко од ова, затоа што навистина се сложени и комплексни. Се трудам да бидам сватена од сите и нели говорот да го сведам на обични зборови за да може да ме разбере секој. Инаку секако ние кога зборуваме можеме да употребуваме и филозофски термини, па никој да не те разбере, но целта на професорите не е, и бидејќи имаме општествена одговорност, не е да зборуваме во некакви фолии завиткани и така натаму, туку да го објасниме процесот така како што е, значи со целата так. Своја едноставност. Јас се надевам дека утре е најавен, не знам дали знаете. Да, протест против уставните измени. Ќе бидам таму, ќе постирам слики од мене од протестот, но јас се надевам дека македонците ќе сватат дека работите се отидени веќе предалеку и дека само ние можеме да си ги собереме, да си ги вратиме назад. Секако ќе ни треба многу мудрост да не се залетуваме, бидејќи тоа чекаат, властите тоа чекаат сега, да, нели, да бидеме радикални, да падне крв, не дај Боже, и така натаму, и да едноставно си го покрие целото велепредалство со некои други, работи. И јас се надавам дека утре ќе имаме мирен, достоинствен протест, но и протест кој нема да заврши само утре, нели, туку ќе има континуирани протести. Гледаме, добро е што се буди јавноста, се будат лекарите, се будат таксистите, се будат студентите, што е многу интересно. Врие од незадоволство, гледаме секоја недела ново задолжување. Сега за 20 ноември е закажано ново задолжување од 20 милиони евра, чинам или 80 милиони веќе. Ја не можам да ги пратам во тие задолжувања. Македонската економија тоне. Македонската економија тоне. Буџетот е рекорден за наредната година, 3,7 милиарди евра. Веруваме. Македонија не е на добар пат. Воопшто, имам чувство дека работите намерно се путкаат кон катастрофа, за да не збришат како држава, но мислам дека јавноста веќе е јасно. И веруваме ќе има голем одзив утре во 18 часот пред собранието на Република Македонија, почитувана Каракамишева. Да, во интерес на времето, имаме неколку прашања од слушатели, кои истовремено ќе ви ги пренесам, се со цел да го удоволиме барањето, барем на дел од прашањата од нашите слушатели, кои навистина ве ценат и ве поздравуваат, и ја поздравуваат вашата заложба за сочувување на Република Македонија. Прашањата се, до кога македонските власти и македонскиот народ ќе им дозволуваат на Бејли и други амбасадори, но и на оние од меѓународната заедница да ни се мешат во внатрешното уредување? Што треба да се преземе за да им се каже дека треба да се научат да ни го почитуваат македонскиот устав и закони? И како да ги натераме овие од ова ненародна власт да го почитуваат уставот и законите, затоа што тие се заколнаја дека ќе го штитат уставот и интересите на Република Македонија? Веројатно одговорот е многу едноставен. Ќе се тргнат од Македонија и ќе не почитуваат во оној момент кога ние ќе се почитуваме самите себе. Се додека има вакви отпадници, вакви измеѓари,
кои што практично го презентираат наводно македонскиот интерес, а уствари нема врска. Нити се македонски представници, нити па го штитат македонскиот интерес. Се до тогаш, додека не одјаат вакви измеќари, тие ќе се мешаат во внатрешните работи. Кога измеќарите ќе бидат тргнати од политичката сцена, тогаш и кога ќе имаме автохтона политика, која не зависи од никакви надворешни режии, тогаш предпоставува македонецот ќе ја дигне својата глава и ќе ги дигне нормално својот глас против мешање во внатрешни работи. Но гледате како странецот успева да најде вакви велепредавници кои преку кои тие си ги реализираат своите цели. Бидејќи гледате како се затскриваат зад актуелни политичари и велат, па ние не ви се мешаме, ние само поздравуваме чинот на промена на уставот. Уствари уставот ви го променија вашите представници, вашите пратеници, така што тие се легитимни пратеници, избрани на избори. И сега идете, вие објаснувате дека тоа не е така, дека македонецот не сака да се го промени името. Кога имате таму 10-15, ќе видиме колку на крајот, пратеници кои се согласуваат мимо оние или на социјалдемократите, за кои што веќе никам не назборувам, се согласуваат да се направи промена на уста. Значи, ние практично не можеме да ја побиеме тезата дека имаме мешање во внатрешни работи, се додека имаме вакви кукли, глинени патки, шатки, кои ни седат таму во собранието и климаат со глава и стискаат копче за промена на устав. На кој начин ние да го промениме тоа, освен да ги отповикаме тие пратеници? Мене ми е много интересно, ние во нашиот устав немаме рекол, немаме отповикување, но во Европа има многу држави кои што реколот покористат како сериозен инструмент за отповикување на сите оние пратеници кои не работат согласно интересите на народот. Јас сум на делот групата од тимот кој што работеше на рекол за Венецијанска комисија и интересно да се каже дека тој извештај е прилично балансиран и е по интерес на рекол, но Венецијанската комисија го тргна од сесиите, го тргна од дневен ред, бидејќи не било време сега да се актуализира рекол, значи и тие се во некаква игра со националните власти, да не се фаворизира реколот, туку да се стави некако на страна, со цел граѓаните да не се свесни дека имаат инструменти за употреба, за смена на своите на политичарите, доколку не ги користат и доколку не ги бранат нивните интереси. Има многу елементи, вистина, но мојот одговор на прашањето на гледачот, на слушателот е токму во таа насока, се додека има коњи за трка во Македонија кои што ќе одат спротивно на интересите на македонецот, се до тогаш странците ќе ги користат овие марионети и ќе ни наметнуваат политики кои не се во наш интерес. Така. Ни причини задоволство вашето одвоено време и учеството во емисијава на Македонски корени, госпоѓа Каракамишева. Ви посакуваме многу успех во секоја работа и секој совет на политичка сцена за сочувување на Македонија. Дај Боже сите ваши заложби, како и на многу други, како вас, да вродат плод, да ни се сочува Македонија и да ни биде вечна. Секако многу здравје на вас и на вашето семејство. Благодарам на поканата и на убавите, да, на убавите зборови. Благодарам, јас исто така ви посакувам сите најубави на вас и на вашето семејство. Јас се надевам дека ако се здружиме сите македонци кои што вистински македонци, значи не лажни патриоти, вистински македонци кои сакаме да направиме добро за државата и за нашиот народ, ни е потребно само да се здружиме и да делуваме заеднички. И тука апелот и до диаспората која што во некои сегменти е разделена, да се сплотат, да се здружат и заеднички да ни помогнат во овие многу тешки денови за Македонија. Верувам добро и оваа порака. Ако сега успеат да не скршат, јас не губам надеж и мислам дека и понатака мора да успееме да се вратиме, да се ги вратиме неправдите назад, да ги тргнеме неправдите, да се ја вратиме вистината за Македонија назад. И во тоа ќе ни треба многу голема помош и од македонците, нашите браки и сестри кои живеат надвор од
територијата на Република Македонија. Госпоѓа Каракамишева, значи оставаме вратата отворена и надеж дека повторно ќе се слушнеме за скоро време, тогаш кога ќе имате прилика малку послободно време па да ги завршиме сите овие работи, а до тогаш ќе имаме и нови како што е трната работата. Се најдобро и до слушање во некое друго гостување на македонските емисии. Благодарам многу. Поздрав до сите македонци кои што живеат надвор од територијата на Република Македонија. Ми беше чест да бидам дел од вашата емисија. До слушање. Ето, почитувани слушатели, тоа беше госпоѓа Каракабишева Јованаска, професор по уставно право. Имаме уште 15 на минути на македонски корени, сега е 18, односно 19 часот и 45 минути. Благодарност до сите што зедовте учество во вечерашнова емисија на Македонски корени. Веруваме дека ги удоволивме вашите барања и повеќето од вас добивте одговор и се разбира појасна слика за се што ви измачува на политичка сцена од професорката по уставно право Каракамишева Јовановска. Премногу сме што не измачува во ведувањето втори јазик во земјата и промените на уставот и ратификувањето на преспанскиот договор, со што ќе ни го поништат постоењето како народ, ќе ни ја поништат и унаказат државата. Па со промените во преамбулата на уставот, брешењето на одлуките на АСНОМ, темелот на нашето постоење со цел да се додаде Охридскиот рамковен договор за да биде конститутивен елемент на државата, како што рече Заев. Држава на два народи, кои како и досега, едните секогаш со некаква поголема привилегија за човекови права, со кои кога зборуваме, ќе ги гледаме како телиња, ако не има преведувач, или ќе бидеме принудени да го учиме нивниот јазик. Народ кој во блиска иднина ќе захтева да се припои кон други држави со цел да направи голема Албанија. Свесни сме за сето ова почитувани, дека сето ова води во таа насока и многу кои им беа во заблуда веќе ја гледаат реалноста. Еве веќе Државниот завод за статистика ја отфрли можноста на пребројувањето во 2020-та народот да се изјасни за својата етничка и верска припадност, со што македонците нема да бидат забележани како посебен народ и како народ на собствената држава, која треба да ја дели со другите. Абсурд што го нема никаде. Од друга страна, Заев пак на пресконференција со Бојко Борисов се умилкува како кутре, каде им одговарало на бугарските власти да одреди во кој нивни град да се сретнат и разговараат за спроведувањето на зацртаната агенда. Се со цел да ни ја избришат историјата и со тоа да ни ја избришат и иднината. Човек кој не си го чува минатото, не си го чува постоењето како битие, нема да има ни иднина, а за сите оние и овие од владата на Заев и меѓународните експерти што и ја скроија судбината на Македонија и македонскиот народ, не им е гајле, кој за функција, кој за полн джеп, како ќе му биде на поколението наше, е малу важно за Заев и хунтата негова. Од друга страна, грците како стара практика, замислите, иако се уште не е ратификуван преспанскиот договор, на секое реагирање кога е нешто во прашање со Македонија, а камоли после од кога ќе го ратификуваат, не дај Боже, договорот, е случка неодамна имаше реакција од Грција за во Париз за сликањето на председател доктор Ѓорги Иванов и именувањето на Република Македонија. Сега со барањето на азила, кој е тоа така од страна на Груевски, нека видат и чујат за какви неправилности го судат македонскиот народ. Влијал да се купи Мерцедесот за да има подобар лик државата. Ако не им требаше сега, што се воскараат Заев и тие што ја ништа државата. А Груевски да лежал затвор и трпел понижение заедно со семејството. Зарем тоа е во ред. Крајно е македонци или ке обстоиме како народ или не закопаа живи. Ние закопаа Македонија. И покрај многуте заплашувања, ако сега народот не се свести и стане на нози да си ја одбрани државата, со што на сето ова ќе му се стави крај, ќе прекинат сите овие неправедни случувања на Македонија, ќе види светот на какви, за какви човекови права се зборува кога е во прашање македонскиот народ, на кој му се уништува постоењето како народ, му се уништува мајката родена земјата Македонија. Останете со македонски корени, почитувани, останете со Јони Бети Треновски, уште 10 минути до крајот на емисијава на македонски корени.
nego, pa da vidiš koliko mina umre za nego. Kaj što odi veter ve, umre za nego. Kaj će to, ko je